Почитувани граѓани на Ѓорче Петров, почитувани скопјани, ние сме демократска власт. Македонија ќе оди напред само по демократски пат. Во Република Македонија нема место за изборни нерегуларности и манипулации. Осудувам било каков тип на насилство во изборниот процес и повикувам на воздржаност од било каква активност која може да нанесе дамка на изборите. Срушивме режим со пенкало. Во нашата политика нема место за омраза и агресија. Така и ќе продолжиме. Ние сме победници и немаме право, а имаме обврска да блескат изборите, да биде сјај, да има чисти кристални избори во ова наша Македонија, оти победуваме и Македонија тоа го заслужува. Затоа уште еднаш напоменувам, владата и надлежните институции ќе имаат пристап на нула толеранција за евентуален обид за прекршување на изборниот процес. Никој да не помисли да си поигрува со волјата на гласачите. Македонија обезбедува слободни и демократски избори, каде граѓаните слободно и без притисок го искажуваат своето мислење. Ние градиме демократско општество за сите, во европска и просперитетна Македонија. Таква ја имаме веќе 4 месеци. Таква ќе остане и таква ќе биде засекогаш.